помалку зборувавме, повеќе споведувавме и испорачувавме резултати. За разлика од овие денес, кои само зборуваат и ветуваат, а резултати за сега нема. Знам дека може би дел од вас не добија шанса да се вклучат и да допринесат. Се трудевме да вклучиме што повеќе, но знам и дека секој кој има волја и желба, знаење и спремност за работа, ќе добие шанса по повторното враќање на ВМРО-ДПМНЕ на власт во Република Македонија.